Како сте джипери и добре дојдовте во нови серијали што ќе ги правам FIFA 15 Ultimate Team. Значи ќе играме, ќе видиме дивизии до кај ќе стигнеме. Не знам точно до кај ќе стигнеме и колку ќе бидеме јаки да стигнеме далеко, но како и да е, прво да напоменам дека сум на акаунт од другар под името Heisenberg389, значи голема благодарност до него, бидејќи без него ова немаше да биде возможно, пошто ја немам играта. Он ја има купен оригинал и реши да ми го даде акаунтот, така да голема благодарност до него. Овие серијали се овозможени само поради него, така да да започнеме сега, ќе правиме тим. Он знам има играчи некои на акаунтот. Не е нешто да речеме са да не испадне, али сам да кажам ќе бидат пак, ќе ставам почетнички да бидеме фер спрема другите. Са за формација не знам точно која да идам. Можно и оваа да идам, 4-1-2-1-2. Ќе видиме са што играчи. Окей, нема. Тогаш ќе креираме со друга формација. Ќе се вратиме кога ќе ги имам креираното, кога ќе го имам креираното тимот, така да одма се ракеме. Океј, значи ова е тимот на брзинка што го направивме и за тоа што имаме за сега. Немам уште станот замена. Добри, замена ќе ставам. Ова е за сега што имаме. Па име на џер треба ставиме. Океј, ставивме и замена. Ете го тимот. И може да започнеме. Значи веќе има он тепано игра, 3 поени. Добро. Че single player season, не бе. Online season. Веќе има 3 поени, така да ќе ми извините за тоа што не почнуваме од нула. Само една игра е, се надевам, нема да пречи тоа. Кидеме се play match и сезонам. И ќе видиме како ќе ни тргне првата игра. Баш интересира. Ќе видиме. Зависи. Ќе видиме. Ќе видиме. Сега да најде, оп, ева го. Ето е Heisenberg 389. Значи, така се подпишувам. Тој другар ми. Леле. Те молам, каже ми. Има плава? Добра, е пак, идеме. Се надам нема некој ептен јак тим да ме здроби. Са ке видиме. 4-4. Пред 7 секунди кажав да нема јакци. Појак ме од мојот, мислам дека. А има Хигуейн. Значи повеќе рер златни играчи, ке видиме. Може и ке тепам, не знам, ова ми е прва, најпрва игра од Ultimate Team FIFA 15 што играм некојаш. Ке видиме. Тан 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 тан. Оу, шит. Добро. Окей. Добро. Здраво, дечко. Значи... Ау, добро, значи овие играчи имаат скил и ми ја зема топката. Браво. Не требаше да играм, знаеш, денеска исто така игра FIFA World, излезе така, да. И сега малце различно е FIFA World и 15-кава, али се надам да се навикнеме брзо. Не, зашто е шутна. Чи? Ага, 100%. 100%. Добро. Така, нека биде. Дечко ово изгледа добар. И... Ајде! Леле, ако е офсайд пак. Абе, со офсайди, бе! Ле! Не ми прави така. Значи,
Znači... Pozemlja... Bravo, majstore! 1-0 za GP4F 2008 FC. Počna da laga, ne znam zašto. Zašto volku lagaš? Što je problem od? FIFA. EA. Što je sporena snimka, zašto? Zašto? Što je ovo? Ok, ne znam, važno dao me gol, odlično. Bravo be, Jonathan Soriano. Bravo. Drogba. Bravo. Lele, ako beše gol. Puuu. Odlično. Podavaj se. Ajde, kontra napad. Kontra napad. Ne. Aj, teraj. A vidite. Puštaj. Odlična topka. Bravo, majstore. Zašto vlaga u slow motion kak je god dam? Ne, nešto... Jej. Zašto ima lagove koja... Što je ovo? Dobro. Da li sam mogao daje isti od pre... Vidi go, ve. Koji go daje? Isti od? A ne. Ovo ne je isti od. Drug ševeše. Nemaš ovo apostrof nime tako. Čekaj. Ej, bravo. Posljednji od što možeš go fati, odlično. Bravo, opa. Ovo i ne zna da dribla. A, mora zna, ali. Barem zna se dviži. Glava! Bravo, majstore! 3-0! Odlično! GP4 2008 FC. 3-0 vodi. Pošto... Bravo, treba da go krstam GPFC. Ne znam zašto go stavim tako, ali nema veze. Lele, ovo je faul. Ajde, sada vidi me. Što? Ej! Ouu, lele, sakav da šutnam so kocka, izvini, lele, crven. Lele, crven, jadam 90%. Leee! Nekev da go sobnam, sakav da šutnam so kocka. Ili su x. Lele, od pozadje mu vlegov ni topka imaše ni ništo. Blisko. Ajde, ti da jedan igrač. Ajde se ovako, popoleka od gore. Ide me popoleka. Ok, poluvreme. 3-0 za GPFC. GPFC. Odlično. Jaka, malce da osvjetli me. Odlično, znači. Da vidi me. Ovo što ne izleze ovako se. Da smeni me nekoj, umoren je, nemaš igrači za napad, dobro, nema veze, ajde. 3-0, produžujem me kao što sme, odličan tim, ajde, samo napred. Op, bravo. Ovo ne zna da dribla. Preska što beše odenje, okej, se utepa dvajcata. Čija topka je nego? Ajde be. I... Pum! Bravo! Izbaci! Odlično. Ajde se ga. Ajde se ga. Sam. Zugbi, ovo je preska što ga daje golot. Ajde! Trči, majstore. Ih, koliko je brz be. Abe da... Dobre. Korner. Korner. Kje zijem korner. Korner, koga sakaš zijem be. I... A, ništa. Što? Abe, dečko, obožava da pauzira u sred igra. I preska tako mi pauziraš. Ajde se, imam me šansa. Šut!
Кој беше бе овој? Зошто го утна? Ова изгледа со лева нога, не му иде баш нај-нај. Ова деснак е стопо. Оу, каква грешка! Зошто не го да? Шутни! Ки искрша ми стол. Дај бе, не ме зезај, што е со ова од лева страна, не може никој гол да даде. Мислам, водам 3-0, тоа е супер, али? Сепак, повеќе гола. Поубаво е. Оу, шет, одлично. Застани малце назад да не ми офсайд. Подади, бум! А, не, корнер е. Wonderful save, рече, добро. Леле, ако гјутне в три поред. Ајде, ајде, глава. Ништо. Много близко. Оу, фак. Опа. Добро. Пуцај. Одлично. Стигни! Окей, ова е шутна, така да наша е. Дај му ја. Дај му ја. Не. Абе, ајте. Леля, коме... Одлично, браво, одлично изиграно. Го бутна назад. Ајде се, стига ја. Чип! Браво, мајсторе! Кој беше овој Зверов? Браво! Сориано, изгледа првенството го дај голот. Браво, мајсторе! Види го тоа, одлично. Види! Муа! Браво, еј, ово е јак. Джонатан Сориано, браво. Чекај, бе, каде? Каде, бе? Еј, ме утепо. Дај го. Дај го. Иди ваму, одлично. Окей, одлично. Браво, а ово е Сориано, аха. Одлично, одлично, и мовај. Веќе тебе не ти дам да шутираш, Финес. Е, сега, шутни. Окей, ќе ти дадам пак Финес. Леле, ова што е, кога ќе почне лага, кога ќе дам гол, леле, 5-0, ова е одлична прва игра за мене во FIFA 15. Супер тимче си направивме. Мислам дека и формацијата ни одговара за сега. Али ќе земеме, ќе купиме некои играчи за... За повеќе дриблинг ја би сакал. Ајде да видиме сега. Ао, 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 ао. Леле, 6-0, брат! Абе, газење, еј! Супер тимче! Баш се јаки, еј! Баш се јаки! Иако немав толку кемистри, баш се јаки, еј! Дај! Еј! Дај! Абе, дај во! Уф, корнер! Корнер има. Се надам ќе одбраниме. Ајде. О! Ја допра, добро. Окей, подади таму. Се надам. Уф, ја фати. Одлично. Само не се утепувај. Окей, одлично. Овој знае да дрибла? Чи? Па не е лош. Окей. Не знам колку звездички има дриблингот на овие. Има некој со 3, сигурно. Викам готово гол, леле која среќа, еј. Ууу, близко. Пап. Дај. Дај му. Ајде, стигни. Сориано, стигни. Ете го. Оп. Еј, еј, еј. Уф, мислам дека е корнер. Корнер или тотално гутно? Леле, тотално гутно. Тубе! Леле, ой како ми ги дава, еј.
7-0, па джипери, мислам дека го сгазив медичко. Соријано, ако не направи хетрик до сега, не знам. Еј! Добро, не научи да не подаваш каде што седам, бело. Леле, гутепав. Еј, ми ја зема. Опа. Одлично. Одлично. А, не баш. Али, ако ја земе... Уф, бе. Ајде! Си спод турка. Ајде некој, нека иде напред. Абе, пушти му ја. Ето. Пати ја. Ништо. Оп. Одлично. И ово е офсайд. Е па пукни јашо. Офсайд, офсайд. Офсайд за малце беш. Уууу, многу висока бе. Окей, пушти му ја. Напред, тоа. Тоа. И... Ама финесот, леле, зошто не е? Зар не сум позици... Добро, нема везе. 7-0 води ме, не знам што барам па ја. И каква топка! Е, ова е веќе сам. Добро бе. 7-1. Добро, важно, тепавме, одлична прва игра. Би требало да тепаме, мислам, са. 7-1. Освен ако не се деси нешто и е и булшит со серверите. Мада, се надевам не. Доста беше преска на FIFA World, сум се нервирал. Ок, ке гледаш сесија? Знаеш колку реплейтиски? Леле, ке ги гледа сите. А, не, добре. Ајде да пробаме KSI Kickoff Glitch. Добро, мис after мис after мис. Нема везе, води ме беш, што има везе. Еј, конечно подаде добра кога веќе губи 7-1. Окей. Ајде, фати, свети! Пуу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 
Dobro, ne. Odlično, ovo isto ne zna da dribla, kakvi gola dade. I kako odlično se dviži, vidi ga. Na volejama, ne, ne veš ono. Dobro, tuka na vol... Lej. Ne, a vide ga u manov. 8-1, dami gospoda, dosta mu beše na dečko, neka sviri sudija, eto ja. To veše prvata igra, i mislam deka bi igral ušte jedna, i to ke bide za prvata epizoda. Ne, u stvari, nema da možem baš sega, ke prodolžime, će da ima koliko parički, op, odlično. Ке продолжиме понатака, значи сакав само да ве замолам, ако можете да оставите лайк и коментар дали сакате повеќе да видите од FIFA 15 Ultimate Team. Стварно многу убаво ни тргна како за прва игра, 8-1, супер игра и тоа беше тоа за првата епизода, се надевам ви се допадна, така да, поздрав!